Ха. Ова е кацигата на братучед ми Кипро, а ова е неговиот автомобил со кој што ќе се натпреварува на Racing Hondas во Англија. Е, знаете мојата историја? Не? Е, па ја ќе ви ја кажам. 91-ва година одлучив да се родам, а 11 месеци подоцна со моите заминавме во Америка, во Мичиган, во градот на автомобилизмот. Татко ми работеше за фабриката за Chrysler, а навечер дома поправавме коли. Јас бев најверниот додавач на алатки. На свои 3 години успеав да ги убедам моите да ми дозволат да спијам со сите алати кои што татко ми ги купуваше. Да, имам спиено со циркуларна пила и да, немаше сечиво. Тогаш моите ме сакаа, а после тоа ме пуштија на електро. Поентата ми е дека Македонија не е земјата што ја газиме, туку Македонија е народот што ја гази. Затоа некогаш народот треба да си поклони нешто на сопствениот народ. Затоа, јас на огромна чест и задоволство ви го поклонувам овој разговор помеѓу мене и мојот братучед Бранко Кипровски, кој што е двократен шампион на ридски патеки. Подкастот ќе биде вечерва во 8 часот, се надевам дека ќе ви се допадне. Лајк, шер, сабскрајб. Поздрав!